Почитувани граѓани, почитувани новинари. Економските политики на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и владата што ја предводи даваат резултат. Со СДСМ платите растат многу побрзо и значително, па дури и во криза. Што е особено важно во време на глобална економска и енергетска криза за поддршка на животниот стандард на сите наши граѓани. На чекор сме до исполнување на едно од најважните изборни ветувања – просечна плата од 30.000 денари. Просечната плата исплатена за месец јануари 2022 година изнесува 29.980 денари, односно е за 6% повисока од истиот месец во 2021 година. Платите растат и во сите сектори. Тоа значи повеќе пари во семејните буџети на работниците, повеќе пари во семејниот буџет на граѓаните. Минималната плата веќе ја покачивме на 18.000 динари, што е зголемување за двојно повеќе во однос на времето на ВМРО-ДПМНЕ, кога минималната плата изнесуваше едвај 8.800 денари. Со најновото покачување на минималната плата, над 80.000 работници ќе добиваат по 3.000 денари месечно, повеќе со мартовската плата која се исплаќа во месец април. Ова, почитувани, се реални, видливи податоци кои ја потврдуваат успешноста на економските политики на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Во време на најголема економска и енергетска криза, СДСМ преку владата што ја предводи, со вистински мерки и политики, се грижи за заштитата на економскиот стандард на граѓаните. Освен покачувањето на платите, пример за тоа е и пакетот антикризни мерки во вредност од 400 милиони евра, со кои им се помага на граѓаните, но и на компаниите и кои веќе даваат резултат. Ви благодарам.